За кинеските автомобилски марки подобро да го освојуваат светот, помош ќе имаат од Вселената. Затоа холдингот Гили во ниската орбита веќе лансираше 11 сопствени сателити кои ќе имаат задача да обезбедат прецизни податоци за навигацијата на автономните системи на возила. Според плановите, компанијата од 2025 година ќе има воспоставено мрежа од 72 сателити, а долгорочна цел е нивниот број да се зголеми на 240. Во официјалното соопштение се вели дека сателитите со сопствено производство ќе имаат функции поддржани со вештачка интелигенција и способност да испраќаат слики со висока резолуција. Според некои податоци, Кина во Вселената има повеќе од 400 сателити, од кои поголемиот дел се под воена контрола. Но земјата уште во 2014 година има дозволено вклучување на приватниот сектор во изградбата и лансирањето на сателити за комерцијални цели.